Почитувани, тука зад мене е уште еден пример од СДС и едицијата „Голтари влезени во политиката, а сега милионери“. Честитки за Стефан Богоев. На функција во СДС, во Берово под СДС, по криминогени и рекетарски скандали, неказнет во Карпош од СДС, на брегот на Беровското езеро. Ова зад мене, почитувани, од лани е имот на Стефан Богоев, екс-градоначалник на Карпош од СДС. Најнеуспешниот во Карпош, градоначалник полн со скандали, а сега ќе стане хотелиер. Имот од 7500 метри квадратни до езеро, купен лани на 7 октомври, 10 дена пред локалните избори, на име на мајката на Стефан Богоев, со намена за хотелски комплекс. Постапката е почната, фирмата е регистрирана, Стефан Богоев ќе стане хотелиер. Туку што излезен од градоначалничката функција. Ова, почитувани, е типичен пример за СДС, за криминалот, за неказнивоста, за корупцијата. Богоев, првиот потписник на договор на Меѓународен сојуз, милионски рекетарски случај. Богоев, кој што не мрдна по пресовите за дивоградби во Карпош. Богоев, кој што не мрдна за коруптивниот скандал на Весовски за реконструкција без договор на водоводна мрежа. Најнов хотелиер од СДС, уште еден неказнет за скандали и корупции. Голтар па милионер. Ова е пример зошто СДС ги предаде националните интереси и зошто се потпишуваат договори за национален срам, за хотели, за богатства, за пусти пари. Ви благодарам.